Иде камера, така? Да, окей, не бев сигурен. Зошто ме бараше? Па, тоест, јас те побарав, ама добро. И така е, прва епизода, Return Time, се враќаме назад. Денешен гостин Иван Ајнштајн. Да видиме како ќе се снајде. Е, значи, сега ќе ти ги средам, брат. Че, сигурен си дека знаеш да средуваш, да не нешто? Абе, значи, ја на пола Скопје имам праено суканици, брат. Прв му ги направив на Пики Сипи, бе, брат. Пики Сипи? Да. Колку години си му, знаеш? Еј, абе, дај сврти се сега, сакаш да ти направам суканици или не сакаш? Што сега, на квиз е, ќе ми поставуваш прашање? Не бе, онака муабет само си правам, бе. На колку години си имал? И што сакаш бе да ми кажеш со тоа? Брат, не бе, не само те прашам. Сакаш да ти ги направам или не? Ајде, направи, брат, ти верувам, ти верувам, ајде, бе, ајде, ајде. Најдобро ги правам, ти ми објаснуваш глупости. Сега ќе те средам, брат, ќе те направам, значи, да... Цицка? Што направи? Само не се нервира, ова е прва фаза, има уште три фази да дојдеме до крајниот резултат. Ама гледај, можеш и ко мустаки да ги носиш. Каква фаза, бе? Представи се. Јас сум Иван Ајнштајн. Омилено место во светот? Дома. Најомилениот предмет во школа? Природа. Доколку Скопје би ношело име на суперхерој? Тони Зен. Швеѓанки или азијатки? Тешко, видиш. Азијатки. Чаир или Центар? Чаир. Зошто? По таму потекнува моето битие. Берлин или Амстердам? Амстердам. Канабис или алкохол? Канабис. За колку би ми ги шитнал суканиците? Нема цена. Од што правиш, брат, повеќе пари? Од YouTube каналот или од спонзорите? Само од спонзорите. Омилен јутубер од светот? Нига Хига. Во Сан Феличе со себе би понел кого? Не знам што е Сан Феличе. Место во Италија. Хике сака да пробува таму јадење во Италија. А во село Брајчино? Сам. Трака со аутотюн или трака без аутотюн? И двете, зависи од уметноста. YouTube кариера или музичка кариера? Комбинација на двете. Дали знаеш некоја теорија на Ајнштајн? Све е релативно и секој различно си ги доживува работите. Return Time, Иван Ајнштајн, се гледаме наредна епизода. Дениз Абдула, Return Time, се гледате наредна епизода. Чао.